아픈다. Востанието, предводено од Петар Делјан, несомнено представува крупен настан од македонската средновековна историја. По покорувањето на Самуиловата држава, византискиот цар Василиј II не превзел драстични мерки во доменот на даночната политика. Даноците не биле зголемени и, како во времето на Самуил, продолжиле да се собираат во натура. Првите промени веројатно се случиле во почетокот на 40-тите години, кога во времето на царот Михајло IV, 1034-1041, неговиот брат и во исто време главниот чиновник за финансиите Јован Орфанотров ги конвертирал главните даноци од натурални во парични, што истовремено подразбирало нивно зголемување. Од тогаш, византиските поданици биле задолжени да плаќаат номизми на место храна. Токму таквата мерка треба да се смета за една од главните причини и директен повод за кревање на односното востание со тежиште во Македонија. Иако главните причини за кревање на востанието биле од социјално-економска природа, неговата примарна цел се подхранувала од се уште живите и силни државноправни традиции од последната невизантиска држава, која зафаќала поголем дел од Балканот. По-конкретно, евентуално успешното завршување на востанието најверојатно ќе резултирало со возобновување на Самуиловата држава, која била уништена пред 20-тина години. Византискиот автор Михајло Псел во врска со востанието истакнал: кратко време по подчинувањето, македонското население се потруди да си ја врати својата стара горделивост. Некое време не се прояви со отворено востание, но кога дојде еден од тие што беа готови да е подбуснат нивната дрскост, масовно се прояви нивната определеност за непријателство. Јован Скилица пак за истиот настан го известува следново: местното население, откако не можело да го поднесува лесно конвертирањето на даноците, и кога нашло поволен момент со појавата на Делјан, го отфрлило ромејското владење и се вратило кон стариот начин на управување. Уште додава дека македонското население, кое одскоро подложило врат под јаремот, силно се стремело кон слобода. Пролета 1040 година, од крајните северни области на Византија, околу Белград, било кренато големо востание. Притоа било разгласено дека водачот на востанието, Петар Делјан, е незаконороден син на Гаврил Радомир, синот на цар Самуил. Всушност се дознава дека Радомир за жена ја имаше ќерката на унгарскиот крал, која од непознати причини ја замрази и истера, иако таа веќе беше бремена од него. Ја зеде за жена прекрасната Ирина, заробена во Лариса. Петар Делјан, според старите обичаи, бил издигнат на штит и прогласен за цар од страна на востаниците. Потоа настаните добиле забрзан тек. За релативно кусо време биле освоени пространи византиски територии од Белград до Скопје. Во текот на истата година, востанието зело широки размери во Македонија, но се проширило и во соседните земји. Сепак, било природно да се очекува дека областите во југозападна Македонија, кои во време на владењето на Самуил и неговите наследници представувале централни или внатрешни територии на проширената македонска држава, повторно да ја имаат истата улога. Поради брзото ширење на востанието, Византија одлучила на организиран начин и соодветно да одговори. Јован Скилица соопштува дека Василиј Синадин, стратегот на драчката тема, веднаш ги дигнал местните војски и побрзал да го пресретне Делјана пред злото да се зголеми и да пламне пожар. Намерата без сомнеш била брзо задушување на востанието. Но наместо тоа, кога стигнал кај местото Дебар, драчкиот стратег се скарал со својот амбициозен подстратег, заменик Михаил Дермокаит. Овој, откако го наклеветил својот предпоставен кај царот дека наводно тежне кон узурпација на власта, го завзел неговото место, односно бил поставен за трачки стратег. Василиј Синадин бил разрешен од должноста, одведен во Солун
и таму затворен. Натамо Скилица известува дека кусо време потоа, меѓу драчката тематска војска се јавило незадоволство од управувањето на новиот стратег Дермокаит, поради злоупотребите кои ги правил. Имено, новиот стратег Дермокаит командувал неопитно и лошо и за кратко време се обрнал наопаку. И притоа војниците биле лишени од своите коњи и коли, како и од се друго вредно што имале. Поради тоа, војниците од драчката тема кренале во стание и за нов цар го избрале својот соборец Тихомир, кој се одликувал со храброст и мудрост. Така биле создадени два независни востанички центри. По настојување и иницијатива на Петар Делјан, дошло до обединување на двете востанички војски со тоа што Тихомир прифатил да му стане сојузник на Делјан. Но таквиот развој на настаните било само преодно решение во плановите на Делјан, кој претендирал да стане единствен водач на востанието. Токму затоа, истакнувајќи го своето царско потекло од Самуил, инсистирал војската да избере еден водач, а другиот да биде елиминиран. Според византискиот автор Јован Зонара, пресотно било следново обраќање на Делјан пред насобраните две војски. Ако го сакате вашиот спас, еден од нас отстранете го. Ако верувате дека јас сум од Самуиловиот род, отстранете го Тихомира. Ако не, нему, подчинете му се, а мене отфрлете ме. Во таква ситуација, мнозинството од насобраните војници застанале на негова страна, пошто со каменување му пресудиле на Тихомира. Така целата власт преминала во раците на Петар Делјан. Опишаните настани најверојатно се случиле во Скопје. Во тие околности, востанието се проширило и во Албанија, при што бил завземен и градот Драч. За извршување на таа задача бил испратен заповедникот Кафхан. Всушност, востаничката војска била раздвоена и испратена во повеќе насоки. Еден дел од војската, испратена од Делјан, ја завзела тврдината Василида. Потоа авторот Јован Скилица истакнува дека самиот Делјан со главнината од големата војска тргнал од Скопје кон Солун. Друга војска била испратена во Хелада на чело со Антим. Се чини сосема известно дека Петар Делјан испратил две експедиции кон запад. Едната со задача да ја освои важната тврдина Василида меѓу Преспа и Охрид, и втората на чело со Кафхан да го завземе тематскиот центар Драч. Од анализата на изворните податоци, како најверојатно се наметнува мислењето, дека уште пред или во исто време со тргнувањето на Делјан од Скопје кон Солун, најпрво бил испратен еден дел од востаничката војска која завзел Василида. Изгледа сосема логично дека освојувањето на тврдината Василида било во функција на делумно расчистување и обезбедување на патот Вија Егнатија, по кој најверојатно подосна се движела другата војска предводена од Кафхан кон Драч. Втората воена експедиција кон запад, овој пат кон Драч, секако била организирана и успешно спроведена подоцна. Следувале настани со динамичен тек. Поради приближувањето на Делјан кон Солун, византискиот цар Михајло IV, кој моментално престојувал во градот лекувајќи се од епилепсија, панично заминал за Цариград. Притоа, според Јован Скилица, императорот во Солун го оставил целиот свој багаж и шатор, како и големи количества сребро и злато. Намерата била сето оставено потоа во Цариград да му го донесе Мануил Ивец, еден од неговите најдоверливи луѓе. Но додека Делјан со главнината од востаничката војска престојувал во острово, на востанијето му се приклучил токму високодостојникот Мануил Ивец, најверојатно син на Самуиловиот војсководач Ивец. Тој го изневерил византискиот цар и во договор со евнухот Китонит преминал на страната на востаниците. Притоа на Делјан му го предал целото царско богатство. Нешто подоцна, на Делјан му се придружил и Алусијан, синот на Јован Владислав, кој бил во византиска служба. Тој имал висока титула патриции
и бил стратег на градот Теодосипол во Ерменија. Но за време на владењето на Михаил IV, дошол во судир со неговиот брат Јован Орфанотроф, кој го натерал да плати големо количество злато и му одзел голем земишен имот. Притоа на Алусијан му било забрането да доаѓа во Цариград. И токму кога паднал во немилост на актуелното византиско владетелско семејство и дознал за востанието, во Македонија се случило следново. Според Михајло Псел, кога Алусијан научил што се случува со неговиот народ и дека поради немање на царски потомок си одбрале да ги управува незаконороден и невистински цар, тој превзел една голема дрскост. Ги презрел своите деца, ја заборавил нежноста на жена си и без да му се довери на некого од нив за своето решение, освен на малкумина околу него, за кои се знаеше дека се способни за неможни дела и дрскости, се упати на запад од далечниот исток. Преоблечен во ерменска облека, Алусијан дошол во Цариград, а оттаму преку Солун, во есента 1040 година, пристигнал во Острово, каде се наоѓал логорот на Петар Делјан. Јован Скилица раскажува дека Петар Делјан го примил Алусијан многу радосно, бидејќи се плашел да не биде предпочитан од востанатиот народ поради царската крв што е поседувал Алусијан. Тие првишно се спријателиле меѓусебно, почнале да работат заедно, да разговараат еден со друг, иако едниот се сомневал во другиот. Така, соопштува Јован Скилица, Делјан формално го зел Алусијан како свој совладетел во царувањето. Но набрзо ќе се покаже дека недостасувала вистинска меѓусебна доверба меѓу двајцата водачи. Ваквите случки придонеле за натамошно јакнење и ширење на востанието, кое веќе го опфатило поголемиот дел од Балканот. Особено значајно било проширувањето на востанието на територијата на Никополската тема во Епир. За овој настан, Јован Скилица известува дека населението на темата се одметнало и го отфрлило јаремот ромејски, не толку од благодарност кон Делјана, колку поради ненаситноста на Орфанотрофот и заради прекомерното зголемување на даноците. Исто така, востаничката власт била проширена и во Тесалија и Елада. Освојувањето на Тесалија, според Кековмен, ги предводел лично Делјан, прешто бил освоен градот Димитријада. За востанички управител на градот бил поставен известен Литовој Деволски, кому му било одстапена и војска за заштита на градската тврдина. Во меѓувреме востаничката војска, предводена од Антим, продрела длабоко во Елада, Средна Грција, и по една извојувана победа во Беотија стигнала дури до Корин. Востанието на Петар Делјан се проширило и на територијата на Бугарија, опфаќајќи ја денешна Софија и тврдината Бојан, која се наоѓала во подножјето на планината Витоша. Широките размери и интензитетот на востанието предизвикале внатрешна византиска реакција против императорот Михајло IV од страна на високите благороднички и чиновнички кругови во Цариград. Погоден од таквиот развој на настаните, според Михајло Псел, царот одлучил да поведе војна против востаниците и самиот да застане на чело на целата војска, бидејќи стануваше страшно, како што имаше да каже, ако ништо не додаде кон ромејското царство или ако му се одземе некој дел, да не биде обвинет пред луѓето и пред Бога за такво нешто. Откако собрал одбрани војски и одбрани војсководци, најопитни во воената вештина, царот заминал против скитите како предводник во бојот, подредувајќи ја војската според воените правила. Во меѓувреме, Петар Делјан му отстапил 40.000 војска на Алусијан и го испратил да го опсади и освои градот Солун. По повеќедневна опсада и употреба на опсадни справи, Алусијан сепак доживеал тежок пораз.
Поради примена на погрешна воена тактика, византиската војска ненадејно излегла од градот и ги поразила напаѓачите. Притоа, според Јован Скилица, биле убиени 15.000 востанички војници, а не бил мал и бројот на заробените. А Лусијан, со остатоците од војската, го напуштил боиштето и дошол во логорот на Делјан во острово. Претрпениот пораз дополнително влијаел на заострување на односите меѓу Делјан и Алусијан. Двајцата очекувале поволен момент за меѓусебна пресметка, но Алусијан излегол помудар. Тој го поканил Делјана на гозба и пијанка, па откако се напиле, Алусијан го нападнал Делјана, при што од известувањето на Михајло Псел се дознава дека му го исекол носот, му ги извадил очите и на тој начин повторно го собрал скитскиот народ под една власт. Потоа, пренесува Михајло Псел, се случило нешто чудесно. Алусијан, пријатен по нарав, сјаен по ум, значаен и успешен, стана највиновниот за победата на императорот, и тоа не по негова собствена волја, туку токму спротивно насочен. Но Бог го поттикна и тој, како предавник, ја овозможи победата на императорот. Веројатно набрзо потоа Алусијан тајно го известил Михајло IV дека ако ја добие царската благонаклоност и другите почести, ќе му се предаде. Откако добил потврден одговор од императорот, Алусијан ја напуштил востаничката војска и се предал, зашто бил удостоен со врвни почести. Поразот на востеничката војска, предводена од Алусијан во одлучувачката битка кај Солун, на најдиректен начин влијаела на негативниот исход на востанието. Уште повеќе што по поразот Алусијан преминал на византиска страна, откако предходно со измама го ослепил главниот водач на востанието. Дури тогаш стапил на сцена византискиот цар Михаил IV, кој лесно успеал да го зароби ослепениот Делјан и да го испрати во Солун. Што конкретно известуваат византиските автори за епилогот на востанието? Пролетта или летото 1041 година, византискиот цар од Мосинопол преко Солун се упател кон востаничкиот логор во острово. Слепиот Делјан бил лесно заробен и одведен во Солун. Потоа византискиот цар се упател кон внатрешноста на Македонија, каде Мануил Ивец се уште пружал отпор. Потребно е да се потенцира дека внатрешните предели на Самуиловата држава, речиси во потполност, се совпагале со внатрешните области кои биле дел на пространите балкански територии, ослободени за време на востанието на Петар Делјан. Се работело главно за териториите на југозападна Македонија, Пелагонија, областа на Преспа, областа на Охрид и други. Сосема слично како во времето на царот Самуил и неговите наследници, кога така наречените внатрешни и централни предели на државата представувале објект на особено византиско воено ангажирање и од царот Василиј II биле освоени на крај, пред самото ликвидирање на државата, така и во времето на задушувањето на востанието, царот Михаил IV ги оставил за на крај внатрешните области на востанието за освојување. По заробувањето на Делјан, византискиот цар Михаил IV веднаш се упател во внатрешните области, бидејќи Мануил Ивец кај Прилеп изградил дрвена препрека Тема. На тој начин Ивец мислил да го запре на тамошното напредување на византиската војска и да го оневозможи завладувањето на внатрешните области. Но царот пристигнал до Демата побрзо од очекувањата, го разурнал дрвеното утврдување, ја растерал востаничката војска и го заробил Ивец. Неуспешниот обид да се запре византискиот продор во Пелагонија воедно значил дефинитивно задушување на востанието. Најверојатно потоа треба да се предпостави дека следувало подчинување на дотогаш неосвоените области во Западна и Југозападна Македонија. Откако ги средил работите во земјата и поставил стратези по темите, се вратил во престолнината, водејќи ги со себе Делјан и Ивец. Особено потресен е описот на Михајло Псел за триумфалното враќање на Михајло IV во Цариград. Водејќи многу заробеници, а меѓу нив
и самиот незаконит војсководец Делјан со исечен нос и извадени очи. Така во блесок влезе во градот, а целиот град излезе да го пречека. И јас, Михајло Псел, го видов тогаш како се нишаше на конј и во сјаен триумф го одведоа во дворците, а тој ги водеше заробениците ни средината на театарот, покажувајќи им на ромеите дека цврстата волја подига и мртовци, а стремежот кон подвизи ја победува бесилноста на телото. Второто големо востание што се случило во Македонија во 11. век, во македонската историографија е познато како востанието на Георги Војтех. Сепак, веднаш треба да се истакне дека како втор предводник на востанието се истакнал и Константин Бодин. Се работи за личност која, освен што била прогласена за владетел на државата во формирање, без сомнение дала исклучително голем придонес за интензивирање и распространување на востанието на поширок простор. Како во случајот на претходното востание предводено од Петар Делјан, и овој пат причините за новото востание главно биле од социјално-економска природа. Новите промени во даночниот систем од страна на логотетот Никифорица за време на царот Михаел VII Дука 1071-1078 година, што всушност довеле до нивно зголемување, во 70-тите години биле искористени да се предизвика ново востание. Овој пат тоа било организирано од скопските првенци, предводени од Георги Војтех, со значајна улога на синот на зетскиот крал Константин Бодин. Според известувањата на продолжувачот на Скилица, поистакнатите луѓе во 1072 година, одметнувајќи се од византиската власт, го напуштиле Скопје и се упатиле кон Призрен. Оттаму го замолиле зетскиот владетел Михаило да им го испрати неговиот син Константин Бодин. Причината за тоа била што Војтех не поседувал царска крв од Самуиловиот род, па затоа првенците гледале таков човек во Константин Бодин, кој имал роднински врски со Самуиловиот царски род. Од споменатиот византиски автор се дознава дека зетскиот владетел Михајло со задоволство решил да им помогне на востаниците да се ослободат од власта и гнетот на ромеите. Откако Константин Бодин, начело со 300-тна војска, пристигнал во Призрен, таму бил пречекан од првенците на Скопје на чело со Георги Војтех. Потоа, според старите обичаи, Бодин бил прогласен за цар и преименуван од Константин во Петар, во чест на Петар Делјан. Тоа потврдува дека и ова востание било кренато со цел да се обнови Самуиловото царство.
Следувала енергична византиска реакција. Ком Призрен се упатила по голема византиска војска предводена од новиот дукс на Скопје Дамјан Даласин, кој бил придружуван и од својот предходник Никифор Карантин. Токму ривалитетот меѓу новиот и поранешниот скопски дукс, меѓу другото се смета како една од причините за големиот пораз кој го доживеала византиската војска кај Приздијана, при што самиот Дамјан Даласин бил заробен. При тоа били убиени голем број византиски војници. По извојуваната голема победа, Бодин, уште еднаш, овој пат јавно и свечено, бил прогласен за цар. За кусо време, востанијето добило широки размери во Македонија. Големата востаничка војска била поделена на два дела. Едниот дел од војската, предводена од Бодин, се упатила кон Ниш, а вториот дел, начело со Петрило, кој бил прв после Бодина, се упатила против утврдените Ромеи во Костур. При тоа, продолжувачот на Скилица објаснува дека во споменатиот утврден град заштита нашле Маријан, стратегот на Охрид, Теогност Вурцис, Патрикии и Антипат на Девол, заедно со стратегот на Костур, како и други околни локални властодржци. Но од дополнувањето на Михајло Деволски се дознава дека тие се собирале, а Петрило го нападна Охрид и на јуриш го освои, бидејќи се уште не бил утврден, туку се наоѓал во рушевини, од која го разорнал царот Василиј, плашејќи се бугарскиот дворец, кој во него се наоѓал, да не стане големо жариште на побуна. Пријателски тука дочекан, го подготувало околното население да го признаат неговиот господар, па постапувајќи на еднаков начин и во Девол, брзо се упати кон Костур. Таму имено се собирале ромеите. Токму драгоценото дополнување на Михајло Деволски на директен начин открива дека и овој пат тежиштето на делувањето на востаниците било насочено во Македонија, особено во нејзините југозападни делови, иако, како и предходното востание, започнало од северните периферни предели на Византија. Се смета дека по прогласувањето на Бодин за цар, Петрило со својот дел од војската од Призрен ја преминал Шар планина и преку Полог стигнал во Охрид, а оттаму преку Девол до Костур. Сосема е известно дека Петрило веднаш по пристигнувањето го нападнал градот Охрид и на сосема лесен начин го завзел. Значи, градот сепак не бил доброволно предаден и покрај тоа што неговиот стратег веќе предходно го имал напуштен Охрид и се наоѓал во Костур. Византискиот отпор бил незначителен меѓу другото и поради сознанието дека во времето на востанието градот бил се уште неутврден со заштитни ѕидини, кои стоеле разурнати од времето на Василиј II. Бидејќи Петрило и востаниците биле пријателски дочекани од охриѓаните, тој го искористил времето додека престојувал во тие краеви на Македонија да агитира меѓу околното население за да го прифатат неговиот господар Константин Бодин за цар. Треба да се предпостави дека престојот на Петрило и востаничката војска во Охрид бил доста кус. Тој потоа го напуштил Охрид и околината и отишол во Девол. Откако постапувајќи како во Охрид, така и во Девол, веројатно мислејќи на тоа дека го завзел градот и агитирал за својот господар, Петрило брзо се упатил кон Костур, каде веќе биле концентрирани и утврдени повеќемина византиски областни управители, меѓу кои се вбројувал и охридскиот стратег. По поразот на византиската војска кај Призрен, можностите на Византија да организира поефикасна одбрана на позначајните византиски градови во Западна Македонија биле сосема ограничени.
веројатно затоа тактички причини, како навостаниците да им биле препуштени градовите Охрид, Девол и други, се со цел во меѓувреме да се добие на време и да се подготви по соодветен воен одговор, при тоа концентрирајќи ги своите воени сили во Костур. По пристигнувањето на големата востаничка војска пред зидините на Костур, Петрило се подготвува за одлучувачка битка. Но византиската војска веројатно тактички ги изненадила востаничките сили, затоа што неочекувано таа прва нападнала и на тој начин ја превзела иницијативата во војувањето. Петрило бил победен и принуден да побегне преку непроодните планини кај својот господар Михајло во Зета. Во битката пред зидините на Костур, која се одиграла во октомври-ноември 1072 година, голем број востаници били убиени и заробени. На тој начин византиските планови биле остварени. Востанието во Западна и Југозападна Македонија било задушено и истовремено било сопрено веројатно планираното на тамошно напредување на востаниците кон Солун. Последната епизода од востанието се одиграла во пределите кои представувале првично жариште на востанието, Скопје и неговата пошироко околина. Новиот византиски дукс на Скопје, Михајло Саронит, бил испратен да ги врати во византиско владение градовите Скопје и Ниш, кои се наоѓале во востанички раце. При тоа, продолжителот на Скилица известува дека Саронит требало да побрза да го ликвидира злото пред тоа да пламне и да се развие во голем пожар. Најпрво, Саронит се упатил кон Скопје, додека на Ниш не обрнувал внимание. Георги Војтех, кој го управувал Скопје, првично доброволно го предал градот, поветувањето кое го добил дека нема да му биде сторено никакво зло. По завземањето на градот Скопје, Михаил Саронит почнал да прави планови како да се пресмета со својот главен противник, царот Константин Бодин, кој се наоѓал во Ниш. Инаку, тој таму, по пристигнувањето со дел од востаничката војска пред местното население, се однесувал како цар. При тоа почнал да ги ограбува и измачува сите кои не го признавале и не му се подчинувале. Во меѓувреме, Ѓорги Војтех, според продолжувачот на Скилица, се покајал за тоа што со благонаклоност ја поддржувал страната на ромеите. Тајно ги известил луѓето во Ниш да дојдат кај него и да ги убијат безмилосно и жестоко сите луѓе на Саронит, кои ги минувале деновите безгрижно и немарно. По добиената тајна порака, Бодин со својата војска го напуштил Ниш со цел преку Косово да дојде во Скопје. Но Саронит на непознат начин ја открил заверата и тргнал во пресрет на Бодин. Изненадувачката постапка на Саронит придонела востаничката војска предводена од Бодин во битката кај Таонион, денешен Паун, јужно Косово, да претрпи голем пораз, а самиот Бодин да биде заробен. Георги Војтех, кој исто така предходно бил заробен, не издржувајќи го мачењето од испитувањата, умрел во текот на патувањето кон византиската престолнина. Бодин пак од Цариград бил испратен во Антиохија кај дуксот Исак Комнин. На тој начин било комплетно задушено во станието предводено од Георги Војтех и Константин Бодин. Во текот на задушувањето на востанието, активно учество зеле припадници на алеманите и франките, како западни платеници во византиска служба. Тие биле испратени во востанатите предели на Македонија, со задача да вршат грабежи и разурнување. Познато е дека во таа прилика ги разурнале преостанатите делови од Самуиловиот дворец во Преспа, а исто така го ограбиле и соборниот храм Свети Ахил. Дали во тој наврат западните платеници извршиле разурнување и грабежи во Охрид и околината, не е познато. Но може да се допушти можноста дека Охрид, како поранешна престолнина на Самуиловата држава, не бил одминат од таквите деструктивни активности. Дефинитивното ликвидирање на востанието сепак било пролонгирано до крајот на 1073 година. Тогаш дуксот Никифор Вриенији успел да го смири народот на словените до толку што тој
одново потпаднал под јаремот на ромеите. Се наметнува констатацијата дека востанието кое беше предмет на разгледување без сомнение имало послаб интензитет и се распространило на значително потесен простор отколку предходното востание предводено од Петар Делјан. Двете востанија, кои всушност представувале два обиди за возобновување на Самуиловото царство, завршиле без успех. Од друга страна пак, двете востанија потребно е да се сметаат како индикатор за сложениот и тежок процес на социјално-економска адаптација низ кој поминувале поранешните области на Самуиловата држава во рамките на Византија.